и сите овде присутни. Добре дојдовте на гала доделувањето на наградата што ја доделува нашиот универзитет. Оваа награда, ја заборавив наградата. Дете, ако може наградата само кратко, ова мое заборавање на наградата ме потсети кога во далечната 1985-та големиот сликар Шарл Шан Пафу ја сликаше својата слика на Шанзелизе и ја заборави својата четка дома, тој потоа го прати чиракот да му ја донесе четката. Чиракот се врати и му рече: "Voilà ici, avec mon soin", а овој му одговори: "M'avez, babaspou." И тогаш тој ја наслика својата најголема слика, Коњи на поило. Сега за наградата. Ќе бидам краток. Оваа награда ја доделуваме на единствената, маестралната, недвојбено најдобрата, најеминентната актерка, режисерка, сценографка, костимографка, сценаристка и микробиолог. Ја поканувам на сцена мајката на уметничкиот правец леоноризмот, четирикратната добитничка на Оскар, трикратна добитничка на Пулицерова награда, два пати добитник на Гран При во Авињон, фестивалот за применети уметности, каде што и јас самиот сум земал неколку награди. И еднаш добитничка на Нобелова награда за мир и микробиологија. Ја поканувам на сцена Леонора Помпа Насименто де Биси да ја прими наградата и да ви се обрати. Добро вечер, дами. Добро вечер, господа. Медиуми, Харвард, космичка колонија Мир, космичка колонија Марс 1. Добро вечер, неоткриени ендемски галактички видови. Прекрасно! Три работи се фундаментални. Микробиологија, театар, љубов и под три, кохабитација. Прекрасно! Омнипотентна закана за борба за интерпретирање на моја драма Цветанка и бомбата дефинитивна. Леоноризам! Гајба. Сега ќе видиме мал перформанс. Уживајте. Истата гајба.